Земјоделците кои аплицираа за кофинансирање на набавка на трактори и механизација ќе добијат дополнителни средства. Од вкупно 1640 апликанти, досега се одобрени 420 барања, односно 120 милиони денари за 200 трактори и 900 приклучни машини. Од порано беше јасно дека земјоделците ќе си ја работат својата работа. Значи, земјоделството. Треба да ги добиваат информациите од луѓето кои што се стручни за земјоделство, они тоа да го имплементираат и ние сме свесни дека колку повеќе луѓето стручни од Министерството за земјоделство и подрачните единици кои што ги имаме кај нас во општинава се поблиску до земјоделците, резултатите ќе бидат поголеми. Со измените на програмата за рурален развој, владата обезбеди дополнителни 160 милиони денари, со што ќе се одобрат субвенции за уште 500 земјоделци. По извршената инвестиција на земјоделците, државата ќе им исплати половина од цената на тракторот или опремата.